Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Охрид има огромен потенцијал за развој на верскиот туризам. Охрид во топ дестинација за миден месец. Температурата во Охрид се спушти и до минус 20 степени. Охриѓани не паметат ваков студ. На патниот правец Кичево стража Гостивар сообраќајот се одвива непречено. Електроенергетската состојба е стабилна, информира директорот на АДЛМ Христијан Мицковски. Низа инфраструктурни проекти најави денеска Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охрид со големиот број цркви и манастири има огромен потенцијал за развој на верскиот туризам. Минусни температури во Охрид, граѓаните не паметат ваков студ. Европскиот континент окован во мраз, во Турција откажани 500 летови, а во Полска 10 мртви. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Охрид Балканскиот Ерусалим со 365 цркви и огромното културно богатство има огромен потенцијал за развој на верскиот туризам. Странските туристи кои доаѓаат во нашиот град сакаат да ги посетуваат старите цркви и манастири, а посебно интересни им се нивната архитектура, живописот и иконографијата. Охридските цркви магнет за домашните и странските посетители. Градот со 365 цркви и огромното културно богатство има огромен потенцијал за развој на верскиот туризам, кој во светски рамки е се повеќе застапен во туристичката понуда. Апсолутно, значи тоа го имаме. И треба да се трудиме со сите сили тоа на секаде да го представиме. Тоа е еден вид потврда и на нашиот идентитет, дека сме обстојувале, дека не сме од вчера појавени, туку дека имаме еден историски континуитет, а зашто сведочат бројни артефакти, дотолку повеќе, што тоа го потврдува црквите. Отец Азески вели дека и покрај огромното наследство кое го има Охрид, останува на нас да го сочуваме истото и достојно да им го представиме на туристите. Затоа сите ние, и тоа како треба повеќе да се трудиме, да се грижиме, да го заштитиме тоа наследство што ни е оставено и да го напредиме. Затоа што на тој начин ќе искажиме благодарност и кон Бога, затоа што го имаме сега, и кон нашите преци за жртвите што ги дали, а сето тоа пак ќе биде и благодарност наша и едноставно и повик кон идните генерации да продолжат истото, да го чуваат, да го запазуваат и да го напредуваат. Искуствата од светот покажуваат дека верскиот туризам зазема се поголеми размери, а Охрид Балканскиот Ерусалим со многуте цркви и манастири може на туристите да им ги понуди убавините и живописноста на христијанството во многу поголем обем од она што како религиски туризам го практикуваат некои други православни држави. Уште една медиумска промоција на Охрид, овој пат таа доаѓа од познатиот магазин за патување и храна Healthy Hedonism, кој го смести Охрид во листата на топ дестинации за меден месец. Овој магазин нашиот град го окарактеризира како скриен скапоцен камен. Лисабон, Опатија, Охрид, Сиена. Ако сте што туку венчена двојка, веројатно сте во процес на планирање на вашиот меден месец. Што велите за неколку предлози кои ние ги одбравме само за вас, плюс овие не се обични, ги одбравме најдобрите дестинации за гурмански меден месец во Европа, за кои мислиме дека се скриени скапоцени камења. И покрај тоа што може би ја имате одбрано вашата дестинација, сепак можете да одите на некој од предложените места на вашата прва годишнина. Вака започнува статијата со наслов «Најдобри дестинации за гастрономски меден месец во Европа, скриени
крие ниска поцени камења на престижниот магазин за патување и храна Healthy Hedonism, во која како една од топ дестинациите е и нашиот најголем туристички центар и бисер на Балканот Охрид. Во делот за Охрид објавена е и слика од најфотографираната црква во градот Свети Јован Канел, а во описот се вели: ова е еден мал град кој лежи на бреговите на едно од најдлабоките и најстарите природни езера во Европа. Охрид е многу познат по своите прекрасни природни убавини, средновековни цркви, се предпоставува дека има 365 и се уште може да се почувствува допирот на византиската држава. Ова е едно од најдобрите места за штотуку венчаните двојки кои се вегетаријанци, бидејќи локалната риба белвица и нивните овошја и зеленчук се вистинско уживање за вашите сетила. Покрај Охрид на листата се и Лисабон од Португалија, Севиља од Шпанија, Салцбург од Австрија, Опатија од Хрватска, Сиена од Италија и голем број други светски познати дестинации. Ова за Охрид е уште еден дел од големата медиумска промоција која што му се случи во изминатата 2016 година, кога градот и неговите природни убавини секојдневно ги имаше во некој од најпознатите светски електронски и пишани медиуми. Охриѓани не паметат ваков студ. Синоќа живата во термометрите се спушти до минус 20 целзиусови степени, што за Охриѓани е вистинско изненадување и непознаница. И покрај студот, животот во градот се одвива најнормално, а граѓаните ги извршуваат секојдневните обврски. Во Охрид синоќа живата во термометрите се спушти и до минус 20 целзиусови степени. Охриѓани кои ги анкетиравме утрово, вела дека одамна не паметат ваков студ, а температурите од минус 15, минус 20 се вистинска непознаница. Во Охрид не. Олку долго не. Можело еден ден, два дена, ама можда треба некој постар да прашете. Од мене, јас не сум млад, ама. Значи, според вас, волкон не паметат? Да. Само не е страшно, ево. Се можете. Волкон не. Сега се виси на овие неколку дена. Ниски температури. За Охридов се е специфична температура. Други години знаем максимум до минус 5. Така, ама годинама виси на овие неколку дена. Знаете и по-ниско да е. Јас не. 71 година не паметам. И тоа е еден парадокс мало имат. Ако другите години имало и јаки зими, вака и студени, али обично ќе било тоа са бајле, па кон ручекот мало се затоплуваше до нулата, до така, а после пак прикашарина заладуваше. Але оваа година е контра. Са бајле е потопло, по-расно е по-ладно. Не, ја лично не паметам. Да, ова не го памтам до сега. И покрај ниските температури, животот во градот се одвива најнормално. Замотани во дебели јакни, покриени со капи, ракавици и шалови, жителите на Охрид и денеска излегоа на улиците во градот да ги завршат своите секојдневни обврски. Студеното време кое достигна и до 20 степени под нулата не представува голема пречка за движење низ градот. И покрај снегот и покрај минусните температури, животот во Охрид си функционира нормално. Јавните предпријатија уште во текот на ноќта кога започна и првиот снег излегоа на терен, ги санираа сите патишта, фрлија по патиштата сол и ризла, но сепак знаеме дека солта реагира само до минус 7 степени, но сепак, како што кажав уште еднаш, животот во Охрид си функционира нормално, жителите ги извршуваат своите секојдневни обврски. Дополнително снегот кој падна во Охрид го разубави празничниот амбиент во градот. Снежната покривка која наместа во Охрид е 15 сантиметри создаде вистинска снежна идила. На патниот правец Кичево стража Гостивар пред Пладнево и доцна по Пладнево сообраќајот се одвива непречено. Се вози на влажен коловоз, са на одредени места и на суф. За вечерва се очекува температурите да паднат на 20 степени под нулата, па можни се и голомразици. Се апелира за внимателност и задолжително носење зимска опрема. Деталите ги има колегата Боби Јанковски. Поздрав во стража, малку е во вистина студено тука, минус 18, плюс имаме доста силен студен ветер, така да мощно е ладно тука на стража. Инаку, како што можете и во моја позадина да видите, пред малку помине едно тешко товарно возило. Возило, значи, вчера од 12 часот и 15 минути укината е забраната за тешки товарни возила. Собраќајот се одвива непречено од Гостивар до
раскрстница Маврово, дури возевме и на сув коловоз, додека од раскрстницата тука до Стража, бидејќи сонцето не успива да стигна сончевите зраци до патот, имаме влажен коловоз и натаму се очекува ова студено време да продолжи, па во текот на ноќта се очекува и да замрзне и голо мразница на овој патен правец. Со нас ова план е раководителот на секцијата на Македонија пат тука на Стража, Бога Јовановски. Господин Јовановски, гледаме дека се е во најдобар ред, меѓутоа пред два дена имавте навистина тешка ног. Па четвртокот беше денот кога почнаа обилните врнежи од снег и со засилен ветер кој што носе и наноси снег, поради тоа беше отежното одржувањето на делницата од раскрсница Крак Маврово до Колари спрема Кичево правецот, делова патниот правец Стража. Овој правец, иако не е како една стратешка точка во Западна Македонија, мислам дека успешно успеавме да се справиме со врнажите и одржувањето на истиот. Меѓутоа, моравме да воведеме забрана за тешки моторни возила, бидејќи да превентивно тоа го направивме, да не дојде до некој поголем застој во сообраќајот. Во текот на работата имавме позитивни и негативни критики од патниците, но сепак ние сме благодарни на едните и на другите, бижу, со тоа што за негативните во иднина ќе работиме како не би се повтори. Позитивно ги слажаме и тие. Видовме како е од Костивар до Стража. Како е од Стража према Колари? Исто и таму. Има со минимални кашести остатоци од снег во текот на вчерашниот ден. Ако беше температурата малу по позитивна, патот ќе беше доведен до асфалт. Меѓутоа, поради ниската вчерашна валја беше минус 17, ноќеска имавме температура од минус 25 и затоа абразивните средства не можеа целосно да го очистат снегот од патот. Остануваат апелите? Апел за прилагодување на брзината спрема условите на патот сега се подобри денес, во текот на денешниот ден и вчерашниот. И исто така, Македонија пат на сите патници учесници во сообраќајот им посакува пријатен пат. Благодарам. Инаку, бидејќи е минус 18, вечерва се очекува малку и постудено да биде, а брзините средства нема влијание на 8 степени под нулата. Сепак внимателно на овој патен правец. Инаку, Македонија пат секција Гостивар одржува 108 километри пат, односно од Жеровјане до Колари и селата од Гостивар, односно сето тоа е приоритет Стража. Така да, како што и сами можевте да видите, се е во ред на патниот правец, се вози на влажен коловоз, па се надеваме дека нема да имаме проблеми во текот на ноќта. Електроенергетската состојба е стабилна и граѓаните и целата индустрија што е на регулираниот пазар ги добиваат сите потребни количини на електрична енергија, информира директорот на АДЕЛЕМ Христијан Мицкоски. Тој додаде дека во првите 7 денови од годинава АДЕЛЕМ своето производство го има надфрлено за 10,9% и во целост одговори на потребите на граѓаните и индустријата. Деновива откако е зафатена земјава со студен бран, Мицкоски информираше дека потрошувачката на енергија е зголемена за 10% во однос на вообичаената потрошувачка за овој период од годината. АД Електрани на Македонија во целост ги има ставено на располагање сите своји производни капацитети, истите работат и во овој момент можам да кажам дека имаме и дел од производните капацитети кои што се во резерва, пред се станува збор за хидроелектраните, така да доколку дојде до зголемување на конзумот, односно потребите на тарифните потрошувачи, истите ќе бидат ставени во функција, што ќе одговорат на сите потреби кои што ги имаат тарифните потрошувачи, односно потрошувачите кои што се на регулираниот пазар во целост. Инаку, она што е исто така значено, што треба да го напоменеме, дека ние сме сега пред еден сериозен предизвик, меѓутоа не само ние, туку и Европа во целост. Имаме ворени временски прилики. Во текот на вечерта температурата на одредени места во Македонија падна и под минус 25 степен, во Скопје беше околу минус 23, што значи дека во овој период сите ние, вклучително и сите чинители на електроенергетскиот систем, сме во целосна припревност.
Јас, како и дел од работените на АД Електрани Македонија, изминатите денови се перманентно на своите работни места, така ќе биде и денеска, така ќе биде и во деновите што следи. Ќе го пратиме Конзумот, ќе ги пратиме потребите на граѓаните и индустријата и соодветно на нивните потреби, ние така и ќе одговараме. Инаку во овој момент можам да кажам дека потрошувачката е зголемена за некаде отприлика околу 10% од она што е вообичаено за овој период во изминатите години. Меѓутоа, она што е многу поважно е тоа што АД Електрани на Македонија во овој момент во првите 7 денови од оваа година своето производство го има надмашено, односно го има надфрлено за 10,9% и во целост одговора, како што кажав и на почетокот, на потребите на граѓаните и индустријата кои што се на регулираниот пазар. Низа инфраструктурни проекти најави денеска Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН. Тоа се оние проекти, вели Милошовски, за кои граѓаните го дадоа својот глас на парламентарните избори. Истовремено, Милошовски му порача и на лидерот на опозицијата, Зоран Заев, да ја поднесе најавената оставка како председател на СДСМ. Денес би сакал да дадам една изјава поврзана со едни проекти кои што се дел од приоритетите на нашата програма, кое што граѓаните во мнозинство е поддржа. Тоа се проектите за изградба на нов автопат од Гостивар до Кичево во должина од 42 км, изградба на нов патен правец Кичево-Дебар преко Бошков мост и изградба на автопатна делница од Струга до Требениште, со што ќе се поврзат со автопатот кој се гради на релација Охрид-Кичево. Сметаме дека на изборите, многу јасно, граѓаните ги поддржа овие приоритети и проекти и заслужуваат истите да бидат реализирани и на тоа ќе работиме посветено после формирањето на новата влада. Истовремено би сакале да укажеме дека тие што не ја добија довербата на граѓаните со својата деструктивна политика, како господинот Заев, би било редно да си стојат на зборот и да ја дадат најавената оставка. И да овозможат на луѓето кои што имаат идеи и концепти да работат во интерес на сите граѓани, без разлика на нивната етничка припадност и без разлика на нивната политичка определба. Со градбата нови инфраструктурни објекти и проекти, мислам дека и за градежништвото ќе се отворат многу нови работни ангажмани, а преку градежништвото и за многу други стопански гранки, што индиректно ќе отвараат нови работни места. И тоа треба да е нашиот приоритет. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА го следавте првото издание на Дневникот. Екипата на ОДВА телевизија ви посакува пријатно празнично попладне.